Деликатната гаража е див уградба и зошто фактичката состојба на терен е различна од проектната документација. Овие прашања денеска ги постави директорот на Домот на култура Горан Трајков, кој на пресконференција повторно реагираше во однос на изградбата на катната гаража која според него ја блокира работата на националната установа. Вели ако правдата не излезе на виделина, ќе постави шатори и ќе нокева на градилиштето. Ова е задниот дел од Домот на културата. Овде се руши делот на подпорните ѕидови од Домот на културата. Овде е оградното место каде што е поставено според проектната документација за да може да има простор за влегување на камиони и да бидат со сигурни делови. Ова е многу битно да се знае каде се гради во овој дел каде што се рушат и подпорните ѕидови на Домот на културата, а оградата на Домот на културата е многу поназад. Трајков инсистира на тоа дека додека трае судскиот спор на овој простор не смее да се работи. Меѓутоа проблемот стигна до полициска интервенција. Отиграно началникот Иван Јорданов го пријави директорот, кој го поставил своето возило на површината на која се гради. Тој е дециден дека ова е политичка обструкција и посочи оти обвинувањата се паушални. Жалам што во овој момент се е спречен економскиот оператор кој што има обврска да го огради градилиштето и да ја изгради катната гаража. Спречени сме од лице кое што не знам дали е во алкохолизирана состојба, затоа треба да одлучат институциите да направат проверка, паркирајќи го своето возило на оградено градилиште каде што според закон не смее да има никој пристап. Освен економскиот оператор кој што ја гради оваа катна гаража, нема, повторно ќе кажам, нема никој да не спречи во намерата да го изградиме штип, затоа што интерес на сите граѓани во нашата општина е да се изградат катни гаражи кои што тие ќе ги користат. Со паушални обвинувања дека се оштетува тук имот, за да изградите нешто нормално дека мора најпрво да се раскопа, мора да се започне со активности за да се направи нешто. Јас не познавам друго место, друга држава каде што нешто се гради без да се раскопа или без да се припрема одреден терен за работа. Согласно закон, не смее никое лице да врши попречување на градежните активности. Ово го има само во Македонија и во Штип. Препитките во нос на катната гаража помеѓу првиот човек на Обштина Штип и директорот на Националната установа Центар за култура Ацо Шупов се провлекуваа месецов, но проблемот ескалираше денеска по пресконференцијата која ја одржа Трајков.